Делчево доби грант во висина од 1,8 милиони денари за изградба на градска капела. Вкупниот буџет за реализирање на проектот за изградба на градска капела изнесува 7,3 милиони денари. Од нив, општината ќе кофинансира со 5,5 милиони, а остатокот е грант од Министерството за финансии, односно од Светска банка. Со овој проект ќе се овозможи подобрување на санитарно-хигиенските услови и заштита на населението од заразни болести со обезбедување услови за чување на покојниците, ќе се олесни погребалниот чин за семејствата на починатите и ќе се изврши модернизација на објектите на комуналната инфраструктура кои се добра од јавен интерес. Информираат од Општина Делчево. Проектот предвидува изградба на придружни и услужни објекти на гробишта, капела, мртовечница со ладилник и помошни простории. Во рамки на парцелата предвидени се паркинг места за 16 лесни возила. Тендерот за изградба на капела е во фаза на подготовка, а согласно со техничката документација, градежните работи треба да завршат за три месеци.